Вчера во салонот на Домот на културата „Злетовски Рудар“ во Пробиштип беше одржана мала свеченост на која беа врачени наградите на авторите на наградените фотографии од годинашниот фотоконкурс „Пробиштип 2022“. Овој избор за најдобра фотографија беше одржан по 11-ти пат, а гостите на свеченоста ги поздрави Радослав Илиевски, претседател на комисијата. Добре дојдовте на 11-тото издание на фотоконкурсот „Пробиштип Фото“ 2022 година. Годинава учесниците на фотоконкурсот можеа да се претстават во три категории, и тоа задолжителна тема со наслов „Со љубов за мојот Пробиштип“, слободна тема и избор на уметничка фотографија. Како што објавивме на probistipinfo.mk, во категоријата слободна тема третото место го освои Јован Спасовски со фотографијата „Иконостас“, второто место му припадна на Горјанчо Досев со фотографија од Лесновскиот манастир и првото место беше за фотографијата „Минерали“ на Константин Митески. Во категоријата за уметничка фотографија третото и второ место го освои Леон Донев за фотографиите „Исто потекло“ и „Архитектура“, а првото место повторно беше за Константин Митевски за фотографијата „Елегантност“. И во задолжителната тема „Со љубов за мојот Пробиштип“ првото место го освои Константин Митевски со фотографијата „Македонска приказна“, а второто и трето место го освои една иста тема во различен временски период, „Лесновскиот манастир, дење и ноќе“, дело на Јован Спасовски. Свеченоста беше збогатена со музички настап на двајца професори од Средното музичко училиште од Штип. Честитки за наградените и од probistipinfo.mk.